Ова е третата видеолекција за работа со Microsoft Word. Во оваа лекција ќе научите како да внесувате текст, како да бришите текст, како да копирате и вметнувате текст и како да барате текст и фрази во документот. Значи, најпрво отворете нов документ, кликнете овде, New Blank Document, и потоа одберете место каде што сакате да внесете текст, кликнете со покажувачот и внесете текст. Значи, ова е текстот. И сега, за да го избришиме овој текст, го селектираме целиот текст и притискаме на копчето Backspace или на копчето Delete на тастатурата. За да бришиме одреден дел од текстот, пишуваме повторно некој текст. И за одреден дел само го селектираме. Значи, го селектираме делот што сакаме да го избришиме. Јас сакам да ги избришам само овие две букви. Ги селектирам и притискам Delete. За да копираме некој текст, пишуваме исто некој одреден текст, на текст што сакаме да го има документот. За да копираме, го селектираме делот кој сакаме да го копираме, неколку букви, неколку збора или пак цел текст. Кликаме на десниот клик на глувчето и одбираме опција Copy, доколку сакаме текстот да остане во оваа положба, и одбираме Cut, доколку сакаме текстот да го нема овде, но да го има на друг дел од документот. Јас ќе одберам Copy. И потоа одбирам нова позиција за текстот. Сакам овде да биде. Откако ќе одберете позицијата, кликнете десен клик и Paste. За да барате збор во документот, треба да имате некој поголем текст за да барате во него. Еве, јас ќе отворам документ. Значи, ќе барам под поим Word. За да пребарувате, притиснете Ctrl, односно CTRL, и притиснете ја буквата F, односно F. Овде пишете го тоа што сакате да го барате. Ја ќе пишам Word. И кликнете Find Next. И еве ми најде неколку резултати. Доколку сакате да ги видите другите резултати, само кликајте на Find Next. Доколку сакате да замените некој текст, го одбирате текстот, значи ја одбирам Word и сакам да заменам со проба. Кликнете на Replace All за да се заменат сите зборови кои го содржат зборот Word, значи секој збор кој е Word да се замени со зборот проба. Значи, се направија осум замени во мојот документ. И еве како изгледа. За да вратам како што беше, одбирам овде проба, а долу Word. И кликам Replace All. И се замени се како што беше, значи.